Кога реков дека во законот треба да се регулира, мислам на членот 19, ја гледам заменичката пред мене, на што мислев? Да потсетам, значи, секогаш хавариите во животната средина се случуваат во викенд, во празник, значи секогаш имаме тогаш недозволени емисии во воздух, во вода, во почва, чадови, обоени реки, редовно, и затоа, веројатно, невладините организации предлагаат токму во членот 19 законска материја да стане воведување на пасивно и активно дежурство. И многу убаво се дефинира што значи тоа. Пасивно е надвор од редовното работно време, значи, ако го ставиме во закон пасивното и активното дежурство, тогаш и одговорноста ќе биде поголема. Едно е подзаконски акт, но друго е да имаме ние законски. Ние сме познати по непочитување дури и на законите, а замислете пак подзаконските акти што значат за некои луѓе. Ништо, тие ако се инспектори, не мора да се освестени инспектори. Е, затоа законот нека ги освести со закана, со казни. Благодарам. Фалимдерит.